Храмот на уметноста, како што честопати се нарекува Безистенот во Штип, во текот на летото ќе биде центар на сите поголеми ликовни случувања. Вратите на оваа уметничка галерија денес ги отвори Мирјана Крстева Масети, ликовен уметник од Скопје, чии дела неслучајно коинцидираат со музичките рефрени на Макфест. На мое огромно задоволство ќе се совпадне со Макфест, затоа што јас си сликам музика цел мој живот. Впрочем, завршив пијано најпрво, така да имаше еден момент каде што одлучив да одекнам немо, а не со ноти. Денешното деби на Масети всушност е вовет во една поголема промоција на познати и помалку познати домашни и странски автори кои ќе следуваат. Заводот за заштита на спомениците на културата и музеј Штип во своите активности во оваа година планира повеќе изложби на афирмирани и помалку афирмирани ликовни уметници. Една од топ изложбите кои ќе ги организираме е изложбата на членови на Друштвото на ликовни уметници на Бугарија и членови на Бугарската академија за науки, а кои се ликовни творци. Во таа изложба ќе бидат представени 15-тина автори од Република Бугарија и мислам дека тоа е изложба која ќе остане запаметена во Штип. Со слично темпо ќе се продолжи во рамките на предстојното Штипско културно лето. Текот на Штипско културно лето ние имаме три изложби кои ќе бидат тука презентирани. Најголем дел од времето за Штипско културно лето го посетуваме на изложбата на Иван Сулев. Тоа е наш сограѓани кој ќе се представи со стотина акварели. А дека амбиентот и просторот се како измислени за настани од ваков карактер, согласни се и посетителите. Прв пат на изложба, иначе во Штип сум била повеќе пати. Штета до сега што не сум влегла да го видам, фантастичен простор за изложби и за такви збедниња, многу воодушевена сум просто. Од востановувањето како галерија во 1968 година, до сега преку уметничката галерија Безистен, биле организирани повеќе стотици настани, меѓу нив и 600 групни и поединични изложби.